Ей, здраво! Јас сум Марко, ова е мојот велосипед, ова е Порта Македонија. Во недела на 28 јуни, последната недела од овој месец, во 9 часот дојдете на заедничко возење со вашите семејства и велосипеди. Заедно ќе возиме, ќе се забавуваме и што е најважно, можете да добиете велосипед на подарок. Да така е, убаво слушнато. Се движиме од Порта Македонија до школка во парк со попатни станици за одмор и бесплатно освежување и стигнуваме на големата забава во градскиот парк каде ќе доделиме велосипеди. Запомнете, ова не е трка, ова е велосипедско движење за подигнување на безбедноста во сообраќајот на велосипедистите, а ќе ни се приклучат и голем број звезди од нашата естрада со кои што ќе возите рамо до рамо. Да ја подигнеме културата на возење велосипеди и да оставиме повеќе кислород за нашите деца. Значи, се гледаме во недела на 28 јуни во 9 часот пред Порта Македонија.